20.629 граѓани од дијаспората ги исполниле условите за гласање на предвремените парламентарни избори, соопшти Државната изборна комисија. Тие ќе можат да гласаат во 41 дипломатско-конзуларно представништво во светот, освен во Токио, Њу Делхи, Атина, Астана, Кајро, Киев, Талин, Тел Авив и Солун, каде што се пријавиле помалку од 10 граѓани. За прислушувањето имавме отворено 35 предмети и тврдам дека тоа беше грешка, бидејќи не може врз основа на нешто незаконско да се формира законски предмет, изјави државниот јавен обвинител Марко Зврлевски. Одговарајќи на прашање на студентите на Правниот факултет во Скопје, тој рече дека му е драго што е основано СЈО и дека јавното обвинителство ќе ја поддржува неговата работа и ќе му помага. Британската влада нема сеопфатен план за излез на земјата од Европската унија, а поради поделбата во кабинетот, преговарачката стратегија можеби нема да биде усвоена во следните 6 месеци, покажува меморандумот кој протече од кабинетот на премиерката Тереза Меј, објави BBC. Американскиот председател во заминување Барак Обама денеска е во Атина на првата станица од прошталното патување, чија цел е да ја смири загрижената Европа по ненадејната победа на Доналд Трамп на председателските избори, јави АФП. Потоа патува за Германија на средби со Меркел, Оланд, Меј и Ренци.